60-тина членови веќе брои Facebook групата „Правда за Палчо, правда за Вања, правда за Панче, правда за Македонија“, која се изјаснува дека го брани ликот и делото на Љупчо Палевски Палчо, кој вчера беше уапсен во Турција за убиството и киднапирањето на 14-годишната Вања Ѓорчевска и 74-годишниот Панче Жежовски. Тие денес напишаа: Драги Македонци, драги сограѓани, драги пријатели и непријатели, ве молам, оладете ги главите. Само така ќе можеме да се избориме за вистината, да ги пронајдеме вистинските монструми кои што ги убија Панчо и Вања. Животите на Панчо и Вања се многу скапи и злосторство е за нив да одговараат невини Македонци. Пишува во објавата. Во меѓувреме, односно синоќа, министерот за одбрана Оливер Спасовски побара партијата на Палевски, Десна, да биде дерегистрирана. Вакво криминално гнездо, како што е направено, мора да се разбие до крај. И такви политички партии кои со не знам какви проминенции ова го прават како што е формирана, таа мора да биде дерегистрирана. Нагласи Спасовски. Прашан за какви влијанија од странство се работи, Спасовски рече дека мисли на ставовите што ги застапува оваа политичка партија.